Добро дојдовте во уште едно видео. Денеска ќе ви покажеме како да направите Digi систем. Следете ме. Тоест како да едитирате од командите mkadmin on off. Значи, идеме прво info. Пишуваме тука PDJ. Значи, кај мене бидејќи направено, еве го, PDJ, значи, Digi, запирка, сега одиме mkadmin, значи, ја копираме оваа команда, пастираме тука. Ја потпишуваме. Пастираме. Пишуваме дај DJ. Како сакате вие можете да си оставите. Да. Digi level 1. 1. Е така, значи, ова тука го менуваме. Digi level од администратор. Digi, значи, Digi тука, значи, тоа па репутација може да си стои. Па админ. Значи, PDJ. Сега пишуваме on. Пастираме. Тука пишуваме да е должност или како би сакале вие. Ја потпишуваме командата, кога да е должност. Тука како да свети, значи, ќе ставиме хите бела боја. Скин, значи, скин не треба да дава, ќе го избришеме. Исто сега ќе направиме и за командата DJ исклучи со должност. Значи, тука ја ставате командата како сакате, како да биде, значи, тука admin duty, добро, значи, овдека ставате DJ, исто така и овде, PDJ. Наменета команда за DJ. Наменета команда за Digi. Значи, кај мене е направено DJ only ime. Значи, тоа може да го преземете од админ. Еве, кај мене е до DJ level кец. Да, значи, како што гледате. Тоа е тоа. Уствари, еве DJ музика да видите. Значи, ова можете да си го препишете од тука ако сакате, доколку сакате, мислам. А доколку не сакате, можете да си направите сами, значи. Значи, сум што внесете го линкот од музиката и пишува дека внеси, излези, ДЛ музика, значи од MP3 можете да пуштите музика, од YouTube не можете. Значи, еве, можете да ја копирате, доколку сакате, пишете во коментар. Јас ќе ја ставам оваа команда ДЛ музика да си ја аплодирате. Можете да ставите лајк, субскрајбер, како сакате вие, доколку ви се допаѓа. А се надевам дека ќе ви се допадне. Значи, ДЛ ова го имаше на Dark Side, мислам се сеќавате. Јас ја едитирав само од MakeAdmin, на Dark Side можеби е од нула била, но јас не можам тоа да го направам. Мислам можам, но не сакам. Значи, ова вака е полесно, не треба многу труд, а и како сакате можете да го направите вие. Значи, можете да направите многу работи, значи, како сакате, значи, јас многу видеа ќе снимам, све што знам ќе ви покажам и на вас. Учете се да скриптате, доколку сакате сервер, јас што можам ќе направам за вас, ќе дадам се од себе. Значи, еве да видите, направив и казино систем. Еве да видите на мојот гейм мод, значи го направив. Уште да се измапира интериор и ќе биде супер казиното. Значи, мислам, многу добри работи ќе има. Еве казино тука, продај казино, продај на играч, уреди го казино. Значи, јас многу работи правам тука. Се трудам за серверот, значи, девелоп 20 моје. Се надевам ова ДЛ ќе ви се допадне, мислам ќе си го направите на вашиот гейм мод. Значи, гепек системот можеби ќе ви го дадам, ќе видиме како стојат односите, значи, ова ДЛ музика го направив од нула, значи, бидејќи е лесно ова, тука дијалог што данк. И ова од нула го направив, а другите ги едитирав од MakeAdmin и такви работи. А може да се направи и од нула. Значи, лесно е од нула да се направи, но повеќе работа има, а вака само едитирате P ДЛ DG, ДЛ музика, тука не мора да пишете ДЛ музика, може да пишете внеси музика, бе, брат. И како сакате, значи, кај мене е ДЛ музика за DG, така повеќе личи. Е, да го савираме. Значи, се надевам ви се допаѓа. Можете да играте на мојот сервер, Девелоп 20 ќе се отвори на 28.9.2015 година. Ќе ви дадам во коментар линк од прашањето дали ќе дојдете на Open, а се надевам дека ќе дојдете. Мислам го знаете серверот, логото е плаво, рандом пораките се плави. Така да, вие си знаете. Значи, се савирувам и да излезе некој ерор, не е страшно. Малку е споро, но нема врска. Еве го, се савираше. Како што гледате, нема ерор. А тоа е најбитно, се надевам ви се допадна. До гледање.